Традиционално, како и секоја година, го очекуваме секогаш првото новороденче, како општина, како градоначалник да го посетиме. Еве, веќе имаме добиено новороденче. Колку што имаме сега информации, девојче си има првородено оваа година, од Кавадарци, затоа што сме сепак регионална болница, нели, знаеме и да имаме моменти кога има и од други градови, што не е за потценување воопшто. Јас би сакал само да посакам да имаме поголем прираст, здрави прави деца и Кавадарци се развива како општина, како град, да има еден соживот во делот на општеството. Најпрво голема благодарност до градоначалникот на општина Кавадарци, господинот Митко Јанчев, за убавиот гест и за огромната поддршка што ја дава кон општа болница во нашиот град. За информација да ви известам дека минатата година во гинеколошко-акушерско одделение се извршени во 2018 година 400 породувања, од кои што 226 се машки новородени, 174 се женски новородени. Од тие 79 се извршени со оперативен третман, значи со царски рез, а останатите се породени спонтано. Огромна благодарност до персоналот на гинеколошко-акушерско одделение и огромна благодарност до колегите од гинеколошко-акушерската клиника, кои што, како што знаете, цело време се присутни во нашата болница, 24 часа, за да пружаат адекватна здравствена заштита. И мислам дека и понатаму ќе продолжиме со таа соработка, сѐ во интерес за да биде здравствената заштита на едно многу повисоко ниво на нашите родилки. Воедно ја користам приликата да од мое лично име и од име од персоналот од болницата во Кавадарци ја честитам новата година на сите граѓани во нашата општина и да им посакам многу здравје, среќа и успех. 5 минути после полноќ се роди живо, здраво дете женско, со добар Апгар 8-9, 2900 тежина, со 50 должина, во добра кондиција. Породувањето помина во најдобар ред. Мајката е во добра здравствена состојба.